И по еден месец од најавата на Министерот за здравство дека Шуто Оризари конечно ќе добие гинеколог, вратите на гинеколошката ординација во поликлиниката се уште се затворени. Жените уште го чекаат првиот гинеколошки преглед, иако тоа според најавите беше еден од приоритетите на новата власт во здравството. Наветувањата ги потсети од невладиниот сектор, велат секојдневно голем број на жени прашуваат кога ќе дојде гинекологот. Постојано доаѓаат жени тука, прашуваат кога ќе почне со работа, веќе тој ветен доктор, матичен гинеколог. Ама и ние не знаеме конкретно да им кажеме кога точно, бидејќи ние немаме никаков добен одговор од страна на министерот. Се надеваме на тоа дека конечно ќе се исполни тоа што го чекавме долгогодишното ветување дека ќе ни донесат матичен гинеколог во Шуто Оризари, бидејќи од тоа зависат многу жени. Гинеколошката ординација во Шуто Оризари со години наназад зја е празна. Околу 8000 жени кои се во репродуктивен период немаат пристап до здравствени услуги. Нема кој да им ја следи бременоста и да алармира доколку има проблеми со плодот, што го зголемува ризикот од компликации, па во најлош случај и смрт кај доенчињата. Тоа го потврдуваат и статистиките според кои стапката на смртност кај ромските доенчиња е за 25% повисока во споредба со националниот просек. Имавме еден случај на терен. Бевме со незе затоа што немаше правоматичен гинеколог, после ја отворивме, бидејќи беше бремена. Отишла само два пати на преглед и третот пат, бидејќи побара пари, жената веќе не била тогаш. И така, после тоа се случи жената да го изгуби бебето. Министерот за здравство Арбен Таравари уште на 5 јули најави дека од следната недела Шуто Оризари ќе добија гинеколог, но тоа не се случи. Сега од Министерството за здравство информираат дека привршуваат законските процедури за добивање на лиценцата и дозволата за работа, но повторно не прецизираат кога конечно ќе се отворат вратите за пациентките. Во завршна фаза е процедурата за отворање гинеколошка ординација во Шуто Оризари и веќе се финализирани законските процедури за регистрирање на новата ординација, добивање на потребните лиценци, дозвола за работа и извршен увид од стручна комисија од Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Констатирано е дека се исполнети сите услови од аспект на опрема, простор и кадар. Празното место во амбулантата во Шуто Оризари ќе го пополни Вјолцем Бјара, докторка од Албанија. Вработувањето на докторката од Албанија беше една од првите најави на Министерот за здравство Арбен Таравари, но дали тоа ќе биде трајно решение на проблемот, како што тврди тој, останува да видиме, а во меѓувреме жените од Шуто Оризари се уште чекаат гинеколог во амбулантата.